Согласно Законот за брак и семејство, лицата кои што се задолжени со алиментација, согласно судското решение по бракоразводната постапка, треба да ја плаќаат редовно алиментацијата. Во случаеви кога брачниот другар не доставил трансакциска сметка, лицето треба преку неговиот правен застапник да го извести судот дека тој сака да плаќа алиментација, но нема на која трансакциска сметка да го прави тоа, за да биде заштитен, и да го извести судот со прашање дали може како родител да отвори трансакциска сметка на име на детето и да ја плаќа таа алиментација. Препорака е сите трансакции да бидат, сите уплаќања да бидат преку трансакциска сметка, а не да бидат плаќања во рака, затоа што лицето треба да има доказ дека редовно постапува согласно судското решение и согласно дадената сума ја уплаќа на трансакциска сметка, дали тоа ќе биде кај поранешната сопруга или ќе биде на трансакциска кај едно од децата, ако се работи за едно дете или за повеќе деца. Исто така, доколку родителот сака, може да уплаќа и повеќе од висината што му е доделена во решението, но тоа е негова слободна волја и доколку тоа му го дозволуваат финансиските можности.